Добро вечер. Состојбата во Македонија се менува како на филмска лента. 27 април ќе остане запаметен како еден од најкритичните денови во поновата македонска историја. Состојбата полека се нормализира, за некој велат дека полека се надзира разврска на кризата. Разговарам со университетскиот професор Тони Десковски. Добро вечер за господина Десковски. Вие бевте еден од професорите, еден од правните експерти кој што ја застапуваше Македонија пред Меѓународниот суд за правда во тужбата против Грција. Дали после посетата на Хојти паѓа во вода тезата на ВМРО-ДПМН дека ја и надешта дека Трамп е човекот кој што ќе им помогне, имајќи во предвид дека сепак американската политика не се менува преку ног, дури ако има нов председател? Истото го имаме и истиот случај го имавме и со германската канцеларка која на почеток кога ВМРО-ДПМН во 2006 дојде на власт силно ја поддржа гарнитурата на Никола Груевски, сега последниот период има жестоки критики за начинот на кој се однесува оваа партија. Причината за критиката или критиките кои што се насочени кон Република Македонија и незината влада во изминативе две години, се резултат на поведението на властите во нашата држава. А то поведение доведе до настанување на голема политичка криза, предизвикана со откриената масовна злоупотреба на државниот апарат. Истите политичари од Западот, со кои што нашата постојнава или гарнитурата која што е во заминување изгради многу пријателски блиски односи во изминатите 10-11 години, кои што беа на иста страна со западните земји, бидејќи се поклопува интересите на Македонија и на западните земји, бидејќи практикува реформска политика во Македонија. Истите тие сега, соочени со поинакво поведение, ви кажуваат дека од тука натаму нема поддршка, зашто поддршката не е резултат на лични симпатии, туку е поддршка на поведението на владата. Ако превземате действие со кои што завлегувате во длабоко тоталитаристички практики, не очекувате дека ќе ве поддржат, и тука почнува разликата. И една работа околу Соединетите Американски држави. Значи, само комплетен аналфабет би можел да помисли дека новата американска администрација преку ноќ ќе промени политиката спрема Република Македонија во услови кога Македонија не беше ни спомната во изборната кампања. Само комплетен аналфабет би можел да помисли дека новиот американски председател вториот ден по доаѓањето на власт ќе ги смени сите амбасадори во сите држави. Само комплетен аналфабет би можел да помисли дека Джес Бейли, кариерен дипломат кој што променил 5-6 или 7 председатели, веќе ни јас не знам колку администрации, дека преку ноќ почнал да спроведува лична политика во Соединетите, во Република Македонија. Значи, првата порака која што ја добивме по црниот четврток, беше саат или два по изборот на новиот председател на Собранија, беше негово признавање од страна на амбасадата на Соединетите Американски држави. Професор Десковски, во времето на ВМРО-ДПМН, тогашниот шеф на дипломатијата Милошовски и тогашната државен секретар Кондолиза Райс подпишаа декларација за стратешко партнерство. Колку таа декларација се почитува или кој заборави да го чита тој договор? Од првиот ден на постоење на нашата држава до денеска, ние сме во континуитет поддржани и помагани од Соединетите Американски држави. И таа помош не е само вербална, не е само дипломатска, туку и материјална. Во рамките на тоа, мораме да бидеме свесни дека во меѓусебната соработка и меѓусебните односи, тој што добивал повеќе корист е Република Македонија. Нема некоја значајна корист што Соединетите Американски држави би извлекле за себе. И на крајот,
дисонантните тонови и критиките кои што ги добивме, се повторувам, резултат на дефектите во нашава држава. Дефектите овде. Нам ни се случи огромна злоупотреба на власта, системска, до ниво на заробена држава и реално добро е што комплетната меѓународна заедница, не само Соединетите Американски држави, во координација Велика Британија, Германија, Франција, Италија, сите застана во одбрана на демократските вредности на западниот систем. Дали упадот во парламентот беше опит Никола Груевски да се спаси, да остане на власт, или опит да влезе во пазарење за некаква амнестија? Искрено кажано, прво и основно, насилството кое што се случи во парламентот не беше неочекувано. Значи, не беше тоа некој инцидент кој што се случил во даден момент, како резултат на даден сплет на околности, туку беше кулминација на еден подолготраен процес. Процес кој што е подготвуван пред изборите, со целото она натегање околу распишување на изборите и измената на законите на тој начин да буквално после изборите бидат укинати сите придобивки од Пржино и власта ја превземат неколку луѓе во министерствата, а посебно Министерството за внатрешни работи. Една комплетно партизирана структура. И затоа следеше организирање на една група на луѓе, членови на една политичка партија, кои што во името на својата политичка партија глумеа некакви протести, во кои што има јасно декларирана цел. Спречување на ново формираното парламентарно мнозинство, до кое што се дојде преку избори, да доведе до трансфер на власта, односно до промена на власта. Кога сме кај трансферот на власта, кој сега има право да управува со државата? Во моментот зборуваме според правните норми. Во моментот власта се уште извршуваат старите органи како резултат на еден континуитет од предходно. Тоа значи, постојните министри ја вршат функцијата до изборот на нови. Тоа е јасно. Функцијата председател на парламентот ја извршува, ја превзема и извршува ново избраниот председател на парламентот. Меѓутоа, не е тоа прашањето. Суштинското прашање е кој треба или кој треба да ја носи, може да ја носи власта во една држава. Ние сме во фаза на формирање или конституирање на нова власт како резултат или согласно резултатите на изборите од декември минатата година. Суштината на либерално-демократските системи, значи есенцијата, е почитување на два принципа. Прво, власта не е дадена од Бога, туку е дадена од граѓаните, бидејќи суштината на тоталитаризмот дека власта на суверенот му доаѓа од Бога. Од демократските системи доаѓа од граѓаните, а тоа се манифестира или се реализира преку избори. И второ, власта добиена од граѓаните не трае вечно, туку трае ограничен временски период, пошто следи нов испит пред граѓаните и на тој испит може да се добие повторно власта или да се изгуби. Есенцијата или точката во која што системот доаѓа на контрола, она лакмусовата хартија, што одредува функционира или не, е моментот на трансфер на власта. Кога постојната владеачка гарнитура ќе изгуби избори, а и губи или се добива избори со освојување на мнозинство. Еден плюс. Еден плюс во парламентот. Не е битно дали мнозинството е двотретинско, трипетинско, доволно е еден повеќе од половината.
Во моментот кога ќе се формира, кога ќе имате избори, кои што граѓаните ќе доделат повеќе од половината на мандатите на една политичка групација, збирна групација, коалиција, како год сакате наречете, од тој момент таа е легитимирана да владее до истекот на мандатот. Е, ама за да тоа се случи, мора да има трансфер на власт. Тој трансфер значи спремност на оној што до тогаш владел да ја напушти. Симав печаток дека после средбата со американскиот представник во Скопје, како да Иванов ретерираше. Сега дури да побара писмена гаранција од идниот мандатар Заев дека платформата на албанските партии не го загрозува унитарниот карактер на земјата. Во либерално-демократскиот систем, а носителите на државни функции, какво што несомнено е председателот на државата, смеат да го прават само тоа што им е дозволено со устав. Уставот е значи рамката во која што действуваат носителите на функции. Судиите судат, министрите ги водат министерствата, председателот ги врши своите функции. Неговата функција е ограничена во многу голема мерка, а посебно е ограничена во поглед на доверувањето на мандатот за формирање на влада. Значи, не е Иванов тој што го избира мандаторот за владата. По Уставот на Република Македонија, тоа е мнозинството во парламентот. Мнозинството во парламентот одбира кандидат, на кој што во една свечена форма, како што и доликува на една демократија, председателот на државата, за да се направи целиот чин посвечен, му доделува мандат. И толку. Усмени гаранции, писмени гаранции, владини програми, не се во надлежност на председател. Кога сме кај председателот, како е оценувата неговата улога во овој тензичен период? Прво да го завршам ова. Председателот во моментот кога одби да го додели мандатот на кандидатот на мнозинството во собранието, кое што мнозинство беше докажено на начин како што тој побара. Од тој момент натаму, кога председателот не го додели мандатот, тој од тогаш натаму, веќе, не знам, 2 месеца предпоставувам, е во кршење на уставот. И тоа го детерминира сега одговоров на друго прашање. Може ли председател на држава, кој што е во кршење на уставот, а неговото кршење на уставот е директно во контекст на настанатата криза, да биде оценет позитивно. Председателот Иванов има голем проблем и досега во политичката криза во Македонија во овие 2 години. Неколку крупни грешки направи. Едната крупна грешка беа помилувањата со ефект на амнестија мината година, која што беше анулирана или исправена со интервенција на Уставен суд, на Законодавниот дом, на сите други чинители. Целиот систем се впрегна за да се исправи тоа што тој го сгреши. Сега, повторно, тој е факторот кој што ја зголеми кризата. Значи, не е кај него неспремноста за предавање на власта, туку тој е еден од чинителите кој што посебно ги потикнува овие што не сакаат да ја предадат власт. И им помага. Од тука, морам да кажам, за Република Македонија, мора да биде јасно, дека председателот Иванов не може да биде фактор за решение на оваа криза. Има шанса сега да се испере во наредниве неколку дена и да го додели мандатот на кандидатот утврден од владиното мнозинство, но не за друго, за да си ја намали одговорност. Оти при понесувањето на одговорност, а неговата одговорност потенцира и кривично правна. Не е само политичка, не е морална, кривично правна е. Мислите дека меѓународната заедница го менаджира целиот овој процес? Па, јас би рекол со дипломатски јазик, го помага. Го помага.
Инаку, договорот од Паржино си го договорија овие нашиве политички играчи сами? Или Законот за специалното јавно обвинителство го драфтираше некоја од Република Македонија? Или воопшто концептот на специално јавно обвинителство? Значи, да бидеме на чисто. Патот на враќање на Република Македонија кон ЕУ и НАТО интеграциите е активно помогнат. Значи, не пасивно со следење, туку активно помогнат од страна на меѓународната заедница. Впрочем, и Прибе, извештајот на Прибе не беше резултат на некој домашен експерт. Прибе беше донесен овде за да направи пресек на состојбите и да ни даде диагноза. Кога очекувате да биде формирана новата влада? Мора да биде брзо. Што значи тоа брзо? Брзо значи во некое време во текот на наредните неколку недели. Тоа значи дека не треба да го чекаат мандатот од председателот Иванов? Председателот Иванов е веќе 2 месеца во пречекорување на рокот. Ако се прашува уставот, или ако се следи уставот, тој требаше вчера да го додели. Сликовито да кажеме. Значи, сигурно нема да се брза да доутре сабајле во 6 часот изутрина, меѓутоа, некој многу кратко време ќе му се остави да тој проба да си ја намали вината и некако успее да влезе во системот и да овозможи системот да функционира. Постои ли... Председателот Иванов и доделување на мандатот од него не е суштинскиот услов за формирање влада. Суштинскиот услов е парламентарно мнозинство и суштинскиот чин ќе биде гласањето на владата од страна на пратениците. Постои ли опасност при конституирањето на новата влада да се соочиме со исто или слично сценарио како што тоа беше на 27 април? Обид е можно да се очекува. Реално не е исклучена можност, дури веројатно некој друг што е малку поголем песимист од мене би рекол дека е многу веројатно да се очекува нешто слично. Меѓутоа, ситуацијата е драстично различна. Она што е различно денеска од црниот четврток од 27 април е пресконференцијата на министерот за внатрешни работи, во која што тој јасно се огради од структурите во Министерството за внатрешни работи, кои што практично ги направија пратениците во собранието, на пратениците на мнозинството глинени гулави. Суштината, функцијата на полицијата и на оружените сили во една држава е да постават штит од они узурпаторите, криминалците, насилниците, како сакате наречете, и почистите, и граѓанството, и во рамките, во тие рамки и на државните институции. Ако полицијата го тргне тој штит, ја снемува границата помеѓу криминалците и граѓаните и државните органи, и одеднаш криминалците ви ги превземаат. Тоа е тоа што се случи на 27. Не се случи нешто друго. Во еден мал простор од 2 часа, полицијата им ги препушти пратениците на насилниците. И веднаш потоа, очигледно по нечија наредба, работата се врати назад. И тој, со име и презиме, што беше посочен од страна на министерот, очекувам во многу брзо време да биде кривично гонет за тоа. Бидејќи, внимавајте, во демократски системи, кривичните дела не се вршат само со чинење. Кривичните дела се вршат и со нечинење. Професор Десковски, на крајот, со новиот соднос во парламентот, со новиот распоред на седите во парламентот, може ли да се очекува сега продолжување на мандатот на специалното јавно обвинителство? Опцијата за продолжување на мандатот на специалното обвинителство е само доколку се оствари соработка и со ВМРДПМН. Таму е клучот. Ако успеат да се договорат, објаснат, нагодат, ќе има можност за продолжување. Ако не, ќе мораме да се соочиме со истекување на мандатот и тоа е тоа.
Меѓутоа, мандатот не е за кривично гонење, туку е мандатот за отварање на нови постапки. Специалното јавно обвинителство има отворено доволно постапки и во суштина има задоволено функцијата за која што функционира. Имаат доволно материјал, докази во овој краток период што останува. Една е клучна меѓу сите овие кривични постапки. Една, таа е Il Primo, главната, носечката. А таа е против извршителите на масовното прислушување во Република Македонија. Таа е таа што криминалната организација која што е востановена ќе изложи на кривичен прогон. И тука одговорноста е јасно лоцирана најмалку до ниво на министер за внатрешни работи. Најмалку до ниво на министер за внатрешни работи. Значи, целокупната криминална пирамида, сите извршители под министерот за внатрешни работи, мораат да бидат гонети. При тоа сакам уште една работа да потенцирам. Во кривичните постапки, кои што ќе ги води јавното обвинителство, во судењата, процесните гаранции за обвинетите мора да важат исто како што би важеле за мене и за вас. Снимките кои што се неовластено направени и незаконито прибавени, како што не би можеле да се употребат за било кој дилер на дрога, не смеат да се употребуваат ни во кривичните постапки против овие извршители. Снимките се доказ во едно кривично дело ова дека во Министерството за внатрешни работи е неовластено снимано. Се друго, за се друго, судот не смее да има увид во тие снимки, ниту па да ги користи, ниту да ги изведува како докази. Јас сум свесен дека голем број од обвиненијата и од истрагите нема да можат да имаат резултат без тие снимки. Меѓутоа, подобро е, подобро е некои обвиненија да паднат, одошто на незаконит начин да имаме осуди. Што после тоа, тоа ќе ни се врати на сите нас. Ако еднаш почнат неовластени снимки да се користат во кривичните постапки, тоа ќе стане правило. И пропадна концептот на правна држава и на забрана на навлегување во овој чувствителен простор. Тоа мора да биде јасно. Професор Дисковски, ви благодарам за разговорот. Ние продолжуваме понатаму со нашиот следен соговорник, универзитетскиот професор Лазар Лазаров. Моето прво прашање до вас. Кое е ова ВМРО? Револуционерно, патриотско или терористичко? Па има многу ВМРО, како што кажавте. Има ВМРО револуционерно, има ВМРО ослободително. Меѓутоа, ова ВМРО е терористичко, коруптивно. И терористичко, и коруптивно. Кое само го интересира личните тендери, сделки, богатењето, а личните и партиските интереси, а најмалку го интересира состојбата и на народот, а економската состојба, соседството, едноставно, изолирано, и живе и останува да живе во еден свој свет во кој не допират значи никакви влијанија и за промени никакви. Лично мислам дека нас недостасува внатрепартиска демократија. А посебно однесувањето на лидерите на партиите, кои се однесуваат како да се собственици и на партиите, и на државата, и на власта, и на економијата, на се. Значи, како да е таа нивна собственост, дури може и позавидат по главицата на некои најзаостанати племиња. Тоа се однесува, значи, не само за лидерите, току се однесува за сите носители на власт. А посебно ме зачудува однесувањето на председателот Ѓорги Јованов. Професор Лазаров, дали потесното раководство на ВМРО ДПМН ја одведе Македонија во меѓународна изолација? Точно, прашањето ви е точно на место. Навистина, сегашно во ВМРО, посебно последниве од 2008 наваму,
Значи, тотално ВМРО ја однесе Македонија во една целосна изолација и на економски, и на политички, и на културен, на секаков план. Неверојатно, зошто е тоа така? Кој е интересот на оваа раководна структура? Интересно, Македонија, ако земете членството, значи јавното мислење, ако беше 90% за влез во Европската Унија и НАТО, сега тој процент веќе се намалува. Моја оцека е дека раководните структури од 91 година до 2005 година имат позитивен однос и кон Европската Унија и кон НАТО. А од 2006 година па до денеска, моја оценка е дека раководните структури на Македонија и партиски државни само декларативно се за НАТО и Европска Унија, а во суштина тие не сакат ни Европска Унија, ни НАТО, затоа што ќе бидат контролирани од меѓународниот фактор и да морат да ги почитуваат тие правни норми и стандарди на Европската Унија, ако сакате и на НАТО стандардите. Дали само луѓето кои протестираат се патриоти? Тоа е многу смешен збор, патриоти и граѓанско движење за одбрана на Македонија и не знам таму тврдокорни и разни називи има. Патриот, од кого да ја браниш Македонија? Прво се поставува, дали Македонија е нападната од некого? Нити од Германија, нити од Бугарија, нити од било кој е нападната, па да покажеш патриотизам да ја браниш. Практично, ова е невидена работа да македонец со македонец на некој начин покажува една нетрапеливост. За мене, јас можам да исимнам капа на албанците, многу по-достоинствено се однесуват, отколку што се однесуват двете македонски партии. Одат дотамо, но ще да земат оружје и това практично и дојде до крвопролевање. Фала Богу, добро што не дојде до жртви. Професор Лазаров, како би ги дефинирале граѓаните кои не подлегнуваат под притисоците на одредени политички бизнис мокници да застанат во нивна одбрана? Они живеат во свој свет. Ако може генералниот секретар на НАТО, Алијансата, пред владата, не знам колку 40-50 минути ги гледал тие фигури без глави, без ноги, без раци и на крајот чека да го прими грузски и на крајот рекол, па кој е тој грузски, ја да го чекам него. Сакал да си замени, одеднаш му јавили и дошо. Значи, тоа е она препотентност кај нашите мокници и затоа мислам дека ако за една обична возачка дозвола треба да оди на систематски преглед, јас предлагам да за секој носител на функција, почнувајќи од најниските од локално ниво, па до се до највисоко министер, премиер, председател, мора да одат на преглед. Навистина, државата не ја водат луѓе кои апсолутно не заслужуваат и се срам за Македонија. А некои викат дека председателот вика дека нема разум, го изгубил разумот, дека нема совест, изгубил совеста, дека нема морал. А јас се кажам дека не ја изгубил, него тој воопшто и ја немал. Моето последно прашање до вас. Мислите ли дека одлуките на председателот Тибанов да не го дава мандатот за доверување за состав на влада? Како е претходната одлука за аболиција? Председателот е уценет на некој начин со нешто, затоа што и вие знаете дека председателот е правник. Не верувам дека шефот на државата не го познава правото, уште помалку уставот. Па сега да тврдам дека е уценет, немајќи тоа имам сознание дека е уценет и е доведен во таква зависност. Едноставно да не употреба многу лош збор како измекер на... Тој не е председател на сите граѓани. Тој е практично сервис измекер на... не на ВМРО, туку директно на Гројски. Е сега таа уцена дали е сврзена од тие материјално, финансиски и од други аспекти, сигурно дека има од се по нешто,
Меѓутоа, тој е доведен до таква зависна положба да тој апсолутно не може да преземе ништо без согласност и не на ВМРО, туку на лично на Никола Груевски. How do you see the situation in Macedonia? Yeah, I think it is a very, very sad situation. I have to blame all those who are not interested really to sit down and to negotiate. I think it is a lack of leadership in the country of all sides. I think violence in parliament or in front of parliament against members of parliament it is not acceptable. First of all, they have elected people, they have elected parliamentarians and politicians. They should do their work. It is a democracy and they should act as democratic leaders. They should not always rely on internationals. If you are a democracy, if you have really leaders, then you do your job. Otherwise, you are not a good leader. If Macedonia wants to become a member of the European Union and they want it, they should behave as democrats and should solve the problems by themselves. They do not need any help. They got the help and they didn't use it. That is a problem. You know very well that there were a lot of people, the commissioner and others, who came to the country, wanted to help members of the parliament, of the European Parliament. They wanted to help to find a solution, but there is no willingness to be helped, even if they asked every time on help, but at the end they are not willing. And this, I think, it is very false behavior and it is not responsible at all. Macedonian people need really a responsible leadership, and I have not the impression that they are responsible politicians at this very moment. Otherwise, they would have a government and they would have at least the acceptance of the facts which have been done after via the election. Because the elections have been free and fair, as I have been told. So if it was like this, the result is there, and this result should lead to a government. Дали по посетата на високиот американски функционер на State Department-от се надзира разврска на кризата? Па да, разврска на кризата се надзираше уште минатата недела, би рекла, од четвртокот наваму. И покрај тоа што видовме насилство, кое е инаку невидено во барем на европските простори, со изборот, со преминувањето на точката на избор на спикер на парламентот, веќе полека почна да се одмотува клопчето. Председателот на собранието доби легитимитет од меѓународната заедница, меѓутоа председавачот на собранието и екс спикер на законодавниот дом вели дека Талат Џафери нема легитимитет, ниту е легално избран. Што во ваков случај? Трајко Велјановски не е тој кој треба да зборува за легитимитетот на новиот председател. Председателот на Републиката е оној кој, со кој понатаму Талат Џафери треба да комуницира околу легитимитетот. Си има впечаток дека шефот на државата ретерира. Сега бара од лидерот на СДСМ и еден мандатар за состав на новата влада да даде гаранции дека тиранската платформа, така наречената тиранска платформа, не го загрозува уставот. Што се однесува до Иванов, нито е прв пат тој да ретерира. Може би нема да е последен. Е сега, прашањето е дали ретерира заради некакви динамики внатре во ВМРО-ДПМНЕ или ретерира за да ја спаси собствената позиција. Меѓутоа, да, ретерирање и тоа мислам дека е добра вест за македонското општество. Емисијата ја одјавуваме со еден сегмент од она што го регистрираше надшата камера на 19. април, додека бевме меѓу граѓаните кои протестираат под иницијативата за заедничка Македонија. Еве што тогаш ти ја изјавија. Ке влагаме ни во парламентот? Кој тоа вие? Вие, велам, дали ние ке влагаме во парламентот? Види, тоа не е многу обшта овакво. Има ние, вие и тие, македонскиот јазик. Јас, ти, тој, ние, вие, тие. Ја не знам што подразбирате под тоа ние. Затоа што веќе народните избраници
или представници се во парламентот, ако се народни, а ако се однародени, значи не се народни и не знам кој ги праќа. И се надевам тие македонски камикази дека ќе се свестат да не го рушат уставниот поредок на Македонија, за да си бидеме сите спокојни, нема потреба ни да влегуваме, ни да излегуваме. Тоа не е наша работа на народот. Народот е тука како опомена, за да си ја зачува својата држава. Ќе влегуваме. Не се даваме, ќе влегуваме. И жени, и мажи, сите. Зар ќе дозволиме меѓу себе да се потепаме? Како Зајко дозволува, така и ние ќе дозволиме. Каде се движиме? Се движиме кон парламентот. Одиме да го освоиме парламентот? Да освоиме демократијата. Да ја одбраниме државата. Ќе го освојуваме парламентот? Нема да го освојуваме, ние го браниме парламентот. Од кого го браните? Го браниме од сите платформи и политики создадени во други држави. Зарем ќе дозволиме меѓу себе, меѓу граѓаните да има гнев, омраза, револт, само заради некој си политичар? Не треба, не смееме тоа да го дозволиме и како што гледаме, ево, 45-ти ден ние излегуваме со многу љубов, со позитивна енергија, овие луѓе се мирни луѓе, меѓутоа достоинствени луѓе со исправена кичма.